Зголемен број на вработени, а намален број на повреди при работа. Во 2009-та една повреда при работа завршила со смрт, за разлика од 2008-та кога две повреди имале смртен исход. Вакви се податоците на Сдруженијето за заштита при работа од Битола на меѓународниот ден посветен на заштитата. Според статистиките, најмногу повреди се случуваат во индустријата и градежништвото, а најризични денови се вторник, среда и четврток, додека најголем број повреди се случуваат од 8 до 12 часот, што зборува за начинот на користење или некористење на времето предвидено за пауза. Намалувањето на бројот на повредите и смртните случаи, намалувањето на изгубените работни денови, ги намалуваат и трошоците за боледување, велат од Битолското здружение. На денешната трибина доктор Михајло Левенски го истакна и големото влијание на стресот во работата кој може да биде причина за голем број повреди при работа, намален имунитет за кардиоваскуларни и други смртоносни заболувања. Слоганот за денешниот ден е мојот живот, мојата работа, мојата безбедна работа. За постигнување на подобри резултати во секој поглед во областа на безбедноста и здравјето при работа, потребно е програмирање на финансиски средства за едукација на работниците, подобрување на технолошкиот процес и услови за работа, од што се очекува поголем ефект, вели Тодор Велјановски, председател на Битолското здружение. Тој го спомена и последниот смртен случај кој се случи во РЕК Битола, но забележувајќи дека таму има надлежна друга инспекција, а здружението се уште не го обработило овој случај.